Од 1991 година па до денес се изнаслушавме еден куп предизборни ветувања, а со оглед на тоа што избори се ближат, редно е да се подсетиме на некој од нив. Твоето политичко ветување звучи познато! Играме епизода број 3. Ало, кој се јавува? Слободанка. Слободанка од... Скопје? Слободанка. Не знам што друго да ви кажам. Доволно е. Играме твоето политичко ветување звучи познато. Пуштаме едно политичко ветување, твоја задача е да ги слушаш 30 секунди, да погодиш кој го кажал и да погодиш дали ветувањето е остварено или не. Дали си спремна? Во ред, да. Оди ме. Владата ја обезбеди финансиската конструкција за операционализација и модернизација на пругата од Битола до Кременица. Инвестицијата е во висина од 20 милиони евра. По спроведената тендерска постапка, склучени се договорите со избраниот изведувач и се очекува веќе во следниот месец, април, најдосна мај 2015, да се отпочне со градежни активности на терен. Дали знаеш кој го кажа ова предизборно ветување? Наистина не знам, а ќе погодам за тоа што се зборуваше за инвестиција, дека беше поранешниот премиер Никола. Да, инвестицијата која што ја спомна е реконструкција и изградба на пруга од Битола до Кременица. Што мислиш, дали ова политичко предизборно ветување е остварено или не? Мислам дека не. Вртиме на вистиномер да провериме. Вари. 4, 3, 2... Ова политичко ветување не е исполнето. Владеачката ВМРО ДПМН вети решавање на проблемот кој се протега повеќе децении на 31 март 2014 година. На 15 април објавен тендер кој беше отворен до 15 јули, а парите од ИПА беа обезбедени. На 20 декември тендерот заврши и како изведувач беше избран конзорциум од бугарски фирми кои работите требаше да ги почне на почетокот на 2015 и требаа да завршат до крајот на јули годинава. Меѓутоа, на 22 август годинава телевизија Орбис од Битола извести дека работите на пругата се прекинати. Слободанка, благодарам многу за учеството во твоето политичко ветување звучи познато. Од нас добиваш брендирана шолја за кафе за да можеш со кафе да ги проследиш изборите кои ни предстојат. Ви благодарам, кафе ќе ми треба во секако. Поздрав и секој добро. Поздрав. Радио Индекс. Најголемите хитови од 80-тите, 90-тите и денес.